Сметам дека ваков начин на обука е потребен секој месец, а не само еден ден, колку ние што имаме среќа овде. Стануваш сѐ поинертен и поинертен и забораваш на тоа што си го учел. Што почесто се повторува, многу полесно е, нели, и се избегнуваат грешките, се избегнуваат, нели, неубави настани. Нема лош мотор, има само лош возач. А баш оваа обука е за тоа, да бидеме подобри возачи. Мој апел е да ова биде пракса за сите нови возачи, да си посетат еден курс за вакво тактичко возење, што навистина повеќе ќе се научи отколку било која автошкола, каде што повеќе внимание ќе се обрне на самата обука и начинот на возење. Тоа што нас не учеле во автошколите е 10%, не е ни толку, од она што денес го научивме, тоест ги увидовме сами грешките, каде и колку сме грешеле. И сега малце ќе биде борба со тие навики додека ги отргнеме од нас, бидејќи стварно видовме дека погрешно сме возеле. Без малку овдека сме како на обука за каскадери. Навидум така изгледа кога ќе седнете на вашиот мотор и кога еден од обучувачите ќе почне да ве ниша, ќе сватите дека моторот практично вие го управувате, а не тој вам. Еве, јас возам преку 20 години, ама многу работи научив тука што или можда сум ги заборавил, или сум ги игнорирал, а тука си ги повторив. Е, више ќе обратам внимание на понатака како ќе се вози. Да научиме правилно да возиме, практично да научиме да возиме. Без разлика дали имаме ние возачка дозвола или не, овдека има многу моторџии кои се поискусни далеко, далеко од мене, но сите подеднакво стартуваме. Не е да седнеш и да возиш само по партизанска 200 на сат, туку да треба да знаеш точно во дадена ситуација како да изреагираш и на кој начин да изреагираш. Инструкторите да дојдат овде на ваков еден курс, бидејќи многу подобро ќе се прошири оваа идеја, овој стил на возење. Ова не е стил на возење на оние улични банди или не знам што, него буквално по сите сообраќајни прописи и свативме во некои ситуации кога би влегле, како да излеземе и така натаму. Очекував да бидат учесниците задоволни од овој тренинг, ама она што го гледам, тие насмевки на нивните лица, тоа е тоа, значи, го постигнавме ефектот и многу повеќе од тоа. Еве, да не ги спомнуваме сите другари овде, од тоа што тргнавме сабајле до сега многу напреднавме. Pre svega, ovo su jako važne. Голема благодарност и до вас како медиум, бидејќи пред се ова се важни нешта кои што треба медиски да се промовираат, затоа што има сѐ поголем број на мотоциклисти кои се изложени на општо познатите ризици и тие се загрозена категорија во сообраќајот, а тренингот е еден од најдобрите лекови да се спасат што поголем број на животи на луѓето учесници во сообраќајот. U saobraćaju. Главната цел на овој тренинг е прво да кренеме свеста дека треба да учиме, и второто е да пред сезоната да почне малку да повежбаме, да научиме она што не го знаеме и да возиме побезбедно секако. Ето, браво! Inarka, guraj ga dole. Bravo, iskontra ga, samo guraj. Još tipko napred. Tako, aj sad, aj sad. Guraj dole. Sada preko, bravo! Imaš ga, ne boj se.